Здраво на сите! Ова се Мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Алекса, готвач член на нашата веб страница. Алекса ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, лепеза од модар патлиџан. Да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме делимано плитка тава од 40 на 28 сантиметри. Модриот патлиџан исечете го по должина на тенки ленти со дебелина од половина сантиметар, но не до крај. Дршката оставете ја. Таа ќе има улога да ги држи деловите на лепезата. Секоја од лентите посолете ја и намачкајте ја со масло. Доматите исечете ги на тенки кругови. Лукот исечете го на многу тенки ливчиња, сирењето издробете го, а макдоносот ситно исечкајте го. Модриот патлиџан ставете го во тавата која сте премачкале со малку масло и разлистајте го да личи на лепеза. Помеѓу секоја лента ставете домати, лук, сирење и макдонос. На крај, уште еднаш притиснете го за да се разлиста уште повеќе. Одозгора ставете уште малку масло. Печете го во загреана рерна на 200 степени околу 45 до 60 минути, во зависност од големината на модриот патлиџан, или сѐ додека не испари течноста која ќе ја пушти. Потоа сервирајте го сам или како прилог. Вака подготвен модриот патлиџан изгледа многу декоративно, а може да го сервирате цел на масата, па секој да се послужи со по едно парче од лепезата. Ако постите, не ставајте сирење. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.